Лутите пиперчиња од кои лицето се зацрвенува, а очите солзат, се незаменлив дел од оброкот на многу луѓе. Живи, најчесто. Може и во салатка, може и печени па со лукче и со оцетче и со магданос. И у пинџир малку. Со оцетче, со лукче. У салата обавезно. Шопска салата се изеде една со две узе. Нивната сезона што туку почна, па тие по релативно прифатлива цена можат да се најдат на градскиот пазар во свежа состојба. Луто пиперче, сиврија. Да, да, сиврија има, долга бела и така. Разни сорти ги има. Ако е робата свежа, гледа се на од око и ќе виде дека е добра, ќе си купе. Познава си порачката, кога е брана, како не е брана, колку е стојана. Лутината на пипречињата им доаѓа од алкалоидот капсаицин, а освен него, тие содржат речиси двојно повеќе витамин С од цитрусните овошја, витамин А, сите од групата витамин Б и витамин Е. Од минералите, лутите пиперки најбогати се со калиум, фосфор и железо. За оние кои сакат да се залутат, имаат многу здравствени придобивки. Се добри затоа што го разлудуваат телото, значи лете исто е добро да се консумираат. Потоа ги стеснуваат крвните садови, значи имаат и заштитно дејство на срцевиот мускул и на големите крвни садови. Но немојте да претерувате, посебно ако имате вакви здравствени тегоби. Препорачуваат на оние кои што имаат проблем со желудникот, односно што имаат чир на 12-палочното црево, чир на желудникот или гастроезофагијален рефлукс, односно враќање на желудочниот сок во хранопроводот, потоа оние што имаат проблеми исто така со крвните садови, односно хемороидите. Инаку, татковината на лутата пиперка е Јужна Америка. Шпанците ја донеле во Европа во 15-тиот век, од каде се проширила се до Турција, а денес најмногу се одгледува во Унгарија.